Здраво дечки, јас сум Крипто Срп и добродојдовте во моето видео во кое ќе збориме за кратка анализа на биткоин маркетот, што се дешава во моментот, што треба да пазиме и едноставно да посветиме внимание на што би се десило во иднина со пазарот. Значи, во моментов биткоин цената е некаде околу 34.000 и тоа што е лошо, тоа е прв пат направи lower low од целиов овој рейндж, што беше од некаде од 31.000 до 42.000. И исто така направи и swing failure pattern, или во превод направи higher high, и маркетот падна и направи lower low. Значи, во моментот сум неутрален, затоа што едноставно, иако имаше lower low, не успеа да затвори под 32.000 и маркетот сега е во неутрална позиција, не знае каде да иде. И според мене, ако сакаме да бидеме bullish, мора да затвори над 36.000, и со тоа може комотно да идеме на 42.000 и на повисоки цени. Во моментов исто има многу бекордери, а фандингот не знам како е, но мислам дека е негативен и што има предност едноставно за лонгови. И маркетот едноставно, ако сакаме да бидеме bullish, сакаме да затвориме на 36.000, ако затвори на 32.000, може да видиме пониски цени и да се движиме во некој друг опсег цената. Значи, може да видиме пониски цени као до 19 до 20.000. Од таа перспектива, значи, чекаме маркетот, не се брзам во трейдање. Ако цената падне под 32.200, отварам шорт со 28.000 таргет. И тоа е за биткоин, да видиме Етериум. Етериум во моментов е во no man's land според мене, иако затвори над 1930 долари. Ако сакаме Етериум да биде bullish, сакам да затвори над 2300 и да отворам лонг до следниот ордер блок. Значи, добро би било да затвори над 2300, weekly support во моментов е 1950. Значи, до крајот на неделава ќе дознаеме како е, што е со Етериум, но ако затвори под тоа, после единствениот отпор, тоест супорт е дури на 1400, 1350. Значи, тука би било добар момент за лонг, каде што би го таргетирал претходниот хај, и после тоа не би знал каде би одел пазарот, затоа што едноставно во моментов тоа што имаме е, да, имаме higher low, но имаме и, но едноставно не знаеме каде иде пазарот тука за неутрален. Значи, ако сакаме да бидеме bullish, сакаме да видиме цената затвори на 3900 долари, може да видиме повисоки цени. Од таа перспектива маркетот е неутрален и не треба да трейдате се, едноставно треба да чекате маркетот да ви покаже каде би идел во одредена дирекција. И тоа е сѐ што сакам да кажам за пазар, се надевам дека ви се допадна видеово. Лајк, шер, сабскрајб на канал. Поздрав!